Добре дојдовте во Дефинирај се. Ова е креативна игра дизајнирана да им помогне на учесниците да се поврзат, да откриваат нови работи едни за други и да се забавуваат. Како се игра? Дајте му на секој учесник мало парче леплива лента и пенкало или маркер. Секој треба да напише една своја особина, карактеристика на личноста, хоби или нешто што го сака. Откако сите ќе го напишат својот збор, започнува воведот. Секој учесник го кажува своето име и ја споделува карактеристиката што ја напишал. Ако времето дозволува, може да објасни зошто го избрал токму тој збор. Сега направете ја играта позабавна. Користете ги избраните зборови наместо имињата за време на групните активности. На пример, наместо да кажете „Сега е на ред Петар“, можете да кажете „Сега е на ред рибарот“. Ова ја прави играта подинамична и им помага на сите да ги запомнат уникатните особини на секој учесник. Ако сакате да ја насочите активноста, можете да ги ограничите типовите зборови што ги избираат учесниците. Побарајте од нив да користат само хоби, емоции или нешта што ги насмевнуваат. Откако ќе заврши играта, одвојте момент за размислување. Еве неколку прашања што можете да ги разгледате. Што научивте за себе избирајќи го вашиот карактеристичен збор? Како користењето карактеристики наместо имиња влијаеше на динамиката на групата? Дали оваа активност го олесни поврзувањето со другите? Зошто или зошто не? Дефинирај се е одличен начин да се скрши мразот и да се изградат посилни врски во групата. Сега, кога знаете како да играте, време е да пробате. Забавувајте се и откријте нови страни за себе и за другите.